Денови на македонската литература на филолошкиот факултет Блаже Конески во Скопје. Утрово мој соговорник професор доктор Трајче Стамески, раководител на катедрата за македонска книжевност. Добро утро, како сте утрово? Добро утро. И благодарам на поканата и на поддршката на манифестацијата Денови на македонската литература за 2024 година. На кој начин и со која тема ќе биде отворена годинешната манифестација? Денешната манифестација ќе биде отворена денеска, значи 3 април во 12 часот со предавање на професор доктор Виолета Пирузе Тасеска на тема македонскиот и српскиот книжевен реализам. Нам како катедра тоа ни представува исклучително задоволство заради тоа што професорката Виолета Пирузе Тасеска беше долгогодишен член на нашата катедра, сега е во пензија. И навистина ни представува и огромна чест, затоа што ете таа на некој начин се приклучи кон нашата манифестација и со своето предавање дава влог за нас и за нашите студенти да почувствуваат некој професор од повозрасните, од поискусните професори како ќе одржи едно предавање на книжевна тема. Денеска во 12 часот се отвара манифестацијата, меѓутоа што ќе се случува во текот на утрешниот ден? Денеска имаме уште еден настан, значи тоа е настанот во 18 часот. Имаме студентска вечер на македонската книжевност и култура кој што организираат нашите студенти. И тоа ќе биде навистина еден многу убав настан со почеток реков во 18 часот, на кој што студентите ќе изведуваат различни рецитали, има рецитали, потоа има видео презентација, интерпретација на современа македонска поезија од наши великани, поетски величини, има драматизација на текст од Георги Ставев, има музички точки, така што ова исто е многу убав настан на кој што ќе се приклучуваат и студенти од другите катедри и на тој начин на некој начин студентите се обединуваат околу македонската литература, што за нас е исто така многу важно за да покажеме дека ете македонската литература обединува и различни профили на студенти кои што студираат и на други, да речам, дисциплини. Ке има ли утре во текот на утрешниот ден гости професори од странство? Да, утре во текот на утрешниот ден, значи 4 април, имаме две предавања на професори кои што предаваат македонска книжевност на странски универзитети. Станува збор за професорот Желко Милановиќ од Филозофскиот факултет при Универзитетот во Нови Сад, кој што ќе одржи предавање на тема како се предава македонската книжевност на Филозофскиот факултет во Нови Сад. Тој исто е еден долгогодишен соработник и пријател на нашата катедра. Исто така, тоа предавање ќе биде од 10 часот. И потоцна во 11 часот ќе имаме предавање од професорката Намита Субиото, која што е исто долгогодишен професор кој што се занимава со македонската литература на Филозофскиот факултет во Лјубљана. Таа исто така целиот свој работен век го има вложено во македонската литература и е еден навистина многу значаен човек, пријател на нашата катедра и општо на нашата држава, затоа што ете македонистиката, македонската литература обстојува преку професорката Намита Субиото. Овие предавања ќе бидат онлайн на Zoom, преку Zoom платформата, така што имаме ние и споделено линкови, така што секој што сака може да присуствува, значи виртуелно на овие предавања. Да, секој љубител, меѓутоа денешниот настан и утрешниот е отворен за сите. Точно. Така да може да ги поканиме сите од никој што не гледаат. Дефинитивно да, ќе ни биде навистина чест и драго да присуствуваат и да присуствува и публика која што не е само од академските кругови, туку ете сите оние љубители на убавата реч, сите што сака да слушнат нешто ново, нешто што да слушат интерпретација на македонска поезија, на интерпретација на македонска драма, се добре дојдени и ние ги очекуваме. Да и си како потик за помладите генерации да го негуваат и да го почитуваат нашиот македонски литературен јазик. И македонската литература, затоа што тоа се двата столбови на нашиот идентитет. Благодарам многу на одвоеното време. Секако се гледам уште наш покано до сите во 12 часот на филолошкиот факултет. Благодарам.